Поздрав, фамилија, јас сум Никекс, добро сте во ново видео. Денеска, луѓе, снимаме, што снимаме? Јас не знам што снимаме. Прво поздрав до овој човек долу сега, и ти си поздравен во наредно видео, коментирај долу со хештег Никекс Фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска ќе гледаме фанпејџовиве за мене што се направени. Искрено во последно, онака, како да ви кажам, не можам да ви покажам колку сум среќен што секој месец добивам по еден фанпејџ, што се вика, така да, мислам, последниве месеци, што некако ги репортат луѓево на тие фанпејџи, затоа што нонстоп спамет, нонстоп све буквално прават, Никекс Фем се најлуди, она. Иначе, како што можете да приметите, многу сум, да речам, затнат во носов, грло, почвите овде, значи да сеци, да сецит. Бра, и кога ќе се бламирам, се бламирам до крај. Никекс Вапер, обавезно да ме фоловните, да стигнеме што побрзо до 600 фоловери, значи да изгрмиме, види, за колку? За 3 сати 100 лајк. Ало. Кај го има тоа? Кај го има? Нигде го нема. Океј, имам, значи, нови профил слики, види. Look at my dad. Ей, look at my dad. Пиши ме овде Никекс и излегвит појќе фанпејџи излегве него самиот Никекс. Океј, Никекс Family. Ова е еден од првите, мислам, или не? Прв беше оној претходниот што снимав уште одамна видео, мада гледаме три слики, само обоена. Мада, и тоа мене ми значи. Знаете, она да ти значи толку човек да те цени и све тоа, значи, го имам овде логово, имам овде трета слика некоја си, ова баш сериозно ми се свиѓа. Добро е направено, не е лошо, така да пиши ме други, имат 50 фоловери, ало. Мене ќе ме стигни побрзо. Ова е, значи, најлуде, ова е најлуд батица, батица најлуде ова е. Иначе, за благодарение на овие сите фанпејџови на вас, буквално, на сите што им пишам моментално, сите ми враќат. Тоа е најако, сите сега им пишам као на нека женска што имат 1500, 2000 фоловери и пишам и појќе значам него таа што има 2000 фоловери, така да, тоа е благодарение на вас. Никекс, лижи се, брат. Види, види, значи, јас се глупирам на стори, батицава скриншотвит и ме опвит мене овде. Значи, тотално, тотално луд, не е нормално ова. Океј, прво ќе име од најдолу. Хејтери на Никекс и као ќе, ау, јас реков ќе промуши. Ево, ова го ценам, ова искрено го ценам. Као Никекс, као некој балон, хејтери на Никекс, и знаете дека балонот мој да одма да... И ова се залетвит, и ова значи бам! Три. Вот што се возбуди фолку. Никекс, бивша девојка Никекс, нова девојка Никекс. Не, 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 не сум јас уствари таков. Никекс е најак, вие сте најаки браќа мои. Значи не можам да ви се одолжам за ова. Чекај, го имате фолунато Никекс на Инстаграм? Да, да, викате нов човек, секако не WTF. И овој како го фрля. Значи, не сте свесни колку ме усреќувате со вакви слики што ќе видам. И посебно ако сте уште толку оригинални, ептен среќен ќе ме направите. Тоа ми е целта буквално. Не можам да зборувам, настинат сум, црквам, значи, умирам. Хејтери на Никекс као нешто имат и опа, ова, батево, значи, вуп, тргат и воу, нема никој. Еј, не сте свесни, брат, колку ме усреќувате, сериозно. Сегашна девојка, нова девојка, а Никекс махер за девојки. Океј. Иначе по Икс, па! О, брато, да влезе, значи, Никекс магнет за женски. Викне, видео. Значи, нова сум се изнасмеал толку. Што беше само прашање? Темава на муабетот. А, видите, господа, значи, господа човек секој ракоплеска. Што беше прашањето, едно, друго, ова, она. Денеска, брат, значи, разговараме само за девојки. Или и се позитивно. Така, а ти имаше Да, ама со некоја женска, што се деси? Гледајте, гледајте. Да, сакаше со мене нешто. Ова, опа. Ова, видовте? Не знам што да кажам, брат, друго. Самиот јас си докажувам колкав ѕвер сум. Океј, нема ништо спец, ама златна рака имат овде. Кога ќе допрам Никекс? Не, брат, јас кога ќе ве допрам вас и кога ќе дојдете да се сликате со мене, еден од вас, не мора да речам као сите, тогаш јас буквално сум златен. Океј, имаме, значи, овај фан пејџ уште на почетокот и буквално не сте свесни ова девојче што ми го има направено фан пејџов, колку го поштувам, го сакам и све тоа, затоа што прва мотивација ми беше буквално таја, сега као, во типот на, ова видео ми викаше, значи, тоа ми го викаше. Ова видео не ти е добро, ама не е ни толку лошо, свеќаш, она као, научив дека треба уште толку да се трудам. Имат овде, значи, кај што сум се глупирал. Ова ко се фарбам. Таа фаца кога го гледаш другар ти како се глупира. Буквално. Буквално. Аха, имам напишано. Значи, дебил 100 од 100. Јас сум хејтер на Никекс и пишит exit. Види. На пример, ова слика која видов, бев во типот на брат, шо не и дадов на момичево да ми го направи ова сликче за да си оставам на Инстаграм. Значи, тоа не можам никој пат да си го сватам. Ова со Ламбо, ова со Ламбо, значи, ја, искрено, видете, одиме на профилот мој, најголемиот сељак на планетава Земја сум јас. Види, почнуваме од овде со Лада. Бам Лада! Бам пегла! Бам Лада! Значи, ако го згрешив ова количево, не замервите. Бам! 100 кец. Значи, види 100 кец, види. Тоа било тоа, не можам искрено да се дерам толку многу, затоа што сум зарипнат носов. Така да, тоа би било тоа за овој видео. Лајкнете, сабскрајбнете се, станите Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. А ние се гледаме на тоа видео и р па па и р.